Над 3100 жени отвориле собствени бизнеси во периодот од 2007 до 2016 година само со поддршка на стимулативните мерки на владата преку оперативните планови за вработување. Во насока на економско јакнење на жената, потикнување на женското лидерство и предприемништво и нивно зголемено вклучување на пазарот на труд, Центарот за вработување на град Скопје потпиша меморандум за соработка со 11 здруженија од граѓанскиот сектор, на кои таргет група им се жените. Како што истакна Слободанка Алексовска, директорката на Центарот за вработување на град Скопје, во наредниот период ќе бидат организирани заеднички обуки, трибини, едукативни средби и советувања за да се подигне свеста кај жената за нејзино вклучување на пазарот на труд и во сите програми за вработување. Сите заедно во рамките на своите надлежности ќе соработуваме за потребите на сите невработени лица жени, за потребите на жените предприемачи со цел соработка во областа на промоција, потикнување и омасовување на женското предприемништво и лидерство, како и зголемена застапеност на жените во искористување на сите активни мерки, програми и услуги од оперативниот план за 2017 година. Валентина Дисовска од Сдруженијето на бизнис жени на Македонија потенцира дека кај нас недостига свесност за отворените можности што ги нуди предприемништвото, особено кај повозрасните граѓани кои се растени во едно друго општество. И секако тука е Заводот за вработување и сите институции со кои што соработуваме, бидејќи без нив, без нивните проактивни мерки кои што ги превземаат, без разлика како ние мислиме има проблеми, нема проблеми, се добри или не се добри, секоја една активност која што се превзема да се работи е добра. Понатаму, сите проблеми кои што се јавуваат со заеднички напори ќе ги решиме. Ленка Угриновска од Сдруженијето на жени менаџери денешното потпишување на меморандумот го оцени како прва иницијатива за здружување на граѓанскиот, приватниот и јавниот сектор. Ке има еден трипартитен диалог кој што е многу важен за транспарентност на сите одлуки, на сите активности, на сите иницијативи што ќе ги преземе Центарот за вработување, односно Агенцијата за вработување на Република Македонија. Во 11-тиот оперативен план на активни мерки и услови за вработување се предвидува да се опфатат на 41.000 лица кои ќе отворат нови 10.000 работни места. Во него жените ќе имаат учество од минимум 30%. Во сите досегашни мерки што се реализирале од 2007 година, учеството на жените е над 45%.